Благодарам, господине Џафери. Почитувани колеги пратеници, еве вака сега. Значи, точката 57, предлог закон за спречување и заштита од насилство врз жените и семејното насилство, точка број 57, помината е на влада на крај на декември, а доставена е во собранието на 28.1.2020 година со предлагач Мила Царовска, вице-премиерот за економски прашања. Значи, месец дена откако имаме друг министер за труд и социјална работа, на 29.1.2020 година законот од Мила Царовска е доставен до пратениците. Мила Царовска, министер за труд и социјална политика. Јас колку што знам, Мила Царовска е вице-премиер за економски прашања. Овој месец можеше да има промена и барем првиот лист од законот кој што го пуштате, законот за спречување и заштита од насилство врз жените и семејно насилство, можеше да дојде во духот на техничката влада за која што зборувате, господине Џафери, и во интерес на атмосферата пред распуштање на парламентот, законот можеше да дојде барем од, ако не друго, од техничкиот министер за труд и социјална политика, госпоѓата Рашела Мизрахи. Од таа причина, бидејќи законот е пуштен во редовна постапка, и ова законско решение мислам дека нема да успееме да го поминеме по процедурите согласно деловник до распуштањето на собранието, а тоа е 12 февруари, барам барем во овој дел од процедурата и почитувањето на деловникот на собранието да бидеме испочитувани, точката да биде тргната од дневен ред, како би можело барем малку во овој хаос што го направивте и во државата, а и во собранието последните два месеци, ќе кажам не по ваша вина, затоа што од владата ве притискаат да пуштите 200 закони на месец и пол дена пред распуштање на собранието, да го тргнеме ова законско решение и по редовна постапка да го види утрото по формирањето на новиот пратенички состав. Ви благодарам.